Моите први зборови би требало да бидат зборови на благодарност. Би сакал да му се заблагодарам на мојот добар пријател, претседателот Иванов. Беше навистина задоволство и чест да се присуствува на состанокот на Брдо Бриони процесот. Секако им се заблагодарувам на претседателите Грабар Китаровиќ и Пахор за нивниот личен ангажман во овој процес. Ситуацијата во овој дел од Европа е важна за Европската Унија, за нашиот мир, за нашиот просперитет. Оваа недела патував низ целиот регион. Во Западниот Балкан доаѓам со јасна порака од сите лидери на државите членки на Европската Унија. Цврсто се залагаме за европската перспектива на регионот. Можете да сметате на нас. И ова не се само празни зборови. Ова е факт. Само еден пример. Ако ја погледнеме вкупната трговија на Западниот Балкан, 73% од таа трговија е со Европската Унија, 12 пати поголема отколку со Кина, 15 повеќе отколку со Русија. Меѓутоа, не се работи само за трговија, инвестиции и пари. Најпрво и најосновно се работи за тоа во какви општества сакаме да бидеме. Под комунистичкиот режим, јас не имав никакво сомнение кој е најдобриот правец во кој треба да тргнат граѓаните. Меѓутоа, ова е избор, одлука која што само вие во регионот можете да ја донесете. Секако, со целосна поддршка на вашите пријатели од Европската Унија. Денес зборувавме за важноста за придвижувањето нанапред и за поврзаноста во самиот регион и поврзаноста на регионот со Европската Унија. Со овие дискусии ќе продолжиме следниот месец во Софија. Секако, можен е позитивен развој на настаните и во Западниот Балкан. Тука е спогодбата меѓу Приштина и Подгорица, спогодбата за добрососедство меѓу Скопје и Софија. Потребни ни се повеќе вакви позитивни примери. Ќе одиме земја по земја, главен град по главен град, надминувајќи ги пречките. Можно е историјата на Балканот, која што личи на хорор филм кој никогаш не завршува, сепак да има среќен крај. Она што го посведочивме денес со Јужна и Северна Кореја и она што го гледам денес во Западниот Балкан треба да служи како позитивен пример за сите, дека невозможното може да станува возможно. А ова целосно зависи од добрата волја и храброста на поединците. Ви благодарам.